Сум чул дека една од нашите најубави планини, која обилува со билки од секако вид, е Балтан планина. Ја нема на карта, ама ми кажа, ако отидам на кај Брајчино, ќе ја најдам. Еве го Брајчино. Ама за Балтан планина, ќе морам да се распршам таму. Вие сте Добрица, билкарката? Да, јас сум. Ќе ми кажете каде ги берете? Ваму на Балтан планина. Балтан планина. Полна со секакви билки. Коприва, кантарион, камилица, мајчина душичка, нане, во зависност од сезоната. Но сигурно се прашувате зошто Балтан? Легендата вели дека во старо време, кога оттука поминувал некој бек, една девојка, христијанка, побегнала со еден од неговите војници. Бегот се растрчал да го најде и го пронашол сокриен во планината. Кога го прашал што бара тука, овој му рекол: «Овде најдов посладко од мед, а поскапоцено од злато». Нели, мед на турски е бал, а злато е алтан, значи Балтан. Од тогаш оваа планина се нарекува Балтан. Еве зачин за циронката. Циронка се подготвува од рибата белвица, но исклучиво од свежа риба. Која ќе се донесат рибите од езерото, добро ќе се измијат и се солат со многу сол. По една недела белвицата се вади и се ниже со игла и конец, исто како и пиперките. Циронката убаво се подпекува на рингла од двете страни, потоа се редат во панче, се става малку нане, буковка и по желба масло и оцет. Се остава течноста да се впие во нив и потоа се меки и родени за мезе. Рибата се вика белвица, а ова е циронка. Ех, ова моја чудесна земја.